Земјоделието од сиромаштија може да извлече најмалку шест општини од регионот. Пробиштип, Кочани, Зрновци, Чешиново, Облешево, Виница и Македонска Каменица имаат огромни предиспозиции за развој на земјоделието, за што Европа преку своите фондови им нуди и пари. Некои се претежно за искористување на земјоделското земјиште како ресурси со насади, нови земјоделски култури и органско производство. Освен за земјоделие, на малите општини Европа им нуди и пари и за одржлив развој. Едни се да го поттикнат граѓанскиот инстинкт во себе, за да развиваат одржливи односи помеѓу приватниот, граѓанскиот и другите институции. Некои се па за одржлив развој, развој на природните ресурси, искористување на истите ресурси, одржливо искористување и постигнување на повисок стандард. Се работи за програма во склоп на ЕУ Лидер програмата, која е наменета исклучиво за малите општини. Има критериум кој што не дозволува урбани средини над 30.000 жители да користат од средствата. Меѓутоа, од тие урбани средини може да се користат ресурсите, бидејќи на почетокот во оваа програма и нема некои големи, преголеми милионски износи, меѓутоа решаваат проблеми што никој друг не ги решава. На пример, во руралните средини, каде што малку потешко или не се толку приоритетни проблемите на тие заедници. Сѐ во ова, експерти од ЕУ Лидер денес им го презентираа на претставниците од шесте општини од источниот регион.